Тогаш Елифаз теманецот проговори и рече: зар на празни мисли одговара мудрецот и го полни мевот со источен ветер? Зар тој се брани со празни зборови, со беседи што за ништо не користат? Ти правиш уште повеќе, го уништуваш стравот од Бога и ги укинуваш молитвите кон Бога. Твоите спорови и откриваат твојата вина, се послужи со лукав јазик. Собствената уста те осудува, не јас, твоите устни сведочат сами против тебе. Зар си првиот човек кој се родил, зар дојде на светот пред ридовите, зар ти ги прислушкуваше Божјите тајни и ја присвои за себе целата мудрост? Што знаеш ти, а да не знаеме и ние? Што разбираш ти, а да не го сваќаме тоа? Има меѓу нас и седи и стари што имаат повеќе години од татка ти. Зар се премали за тебе Божјите утехи и благите зборови упатени до тебе? Зошто твоето срце така слепо те гони и зошто така диво превртуваш со очите? Штом против Бога својот дух го свртуваш, одма од устата ти излегуваат такви зборови. Што е човекот за да може да биде чист? Зар некој роден од жена е праведен? Не, тој не се доверува ни на светците. За неговото око ни небесата не се чисти, а камори тоа гадно и бунтовно суштество, човекот кој пие неправда како вода. Сега послушај ме мене, сакам да те поучам. Се што сум видел, сакам да ти раскажам. Она што мудреците кажуваа, не криејќи го она што го прими од предците, на кој им беше дадена оваа земја, врз која тугинец никогаш не стапнал. Нечестниот се измачува во сиот свој век, на насилникот годините му се веќе доброени. Крик на ужасот постојано му се во ушите, додека мирува врз него напаѓа истребител. Не се надева дека ќе им избега на темнините и знае добро дека му е наменет на мечот. Тој скита наоколу за леп, велејки каде е. Тој знае дека му наближува денот на темнината. Немир и неволја го заплашуваат, се нафрлаат врз него како цар приготвен за бој. Тој подигаше рака против Бога, се осмелуваше да му се противи на сесилниот. Со горделиво чело се спушти кон него, добро засолнет за дебел штит. Лицето му беше покриено со маст и го направи да е здебелен својот крст. Се насели во разурнати градови и се настани во напуштени куки, ќе се урне она што создаде за себе. Нема да му цвета богатството, туку ќе се растури, неговата сенка нема да се шири по земјата. Тој веќе нема да ја избега на темнината, оган ќе ги спружи неговите младици. Ќе го снема во здивот на пламена уста. Нека не се надева на својата суета, зашто празнота ќе му биде сета награда. Пред време ќе овенат неговите младици, неговите гранки никогаш нема да се разеленат. Како лозницата ќе го стресува својот незрел грозд, како маслинката ќе ги изфрли цветовите. Да, јалово е безбожничкото колено и огнот го голта шаторот на подкупливите, кои зачнуваат зло, раѓаат несреќа и носат измама во својата утроба. Тогаш Јов проговори и рече: колку се наслушав такви беседи, сите вие сте ми мачни тешители, има ли крај на тие празни зборови, што те осмелува да ми одговараш така? И јас би можел да зборувам како вас, да беше вашата душа на место на мојата, и јас би можел да ве затрубам со зборови и да мрднам со главата така над вашата судбина. И јас би можел да ве охрабрувам со устата и не би го жарел трудот на своите усни. Но ако говорам, страдањето не се ублажува, ако ли замолчам, зар ке ме одмине? Сега злопакоста ме умори сосем, цела толпа се нафрли врз мене. Стана да сведочи против мене и во моето лице фрли кревети, со својот гнев ме распарчува и гони, чкртајки со завите, се нафрла врз мене, моите противници ме сечат со очите, заканувајки се ја отвараат устата против мене, ме удираат срамно по образите, тогаш сите се нафрлуваат на мене. Да, Бог ме предаде на неправедните, тој ме фрли во раците на опаките, живеев мирно додека тој не ме растресе, ме фати за вратот за да ме скрши, ме зеде за своја цел. Неговите стрели ме окружија, немилосрдно ми ги прободе бубреците и со мојата жолчка ја натопи земјата. Отвора рана до рана на моето тело, како бесен војник напаѓа на мене. Го сошив голото тело во врекиште, го нурнав своето чело во правта, ми се запари целото лице од солзи, темна сенка падна преку моите веги, а нема насилство во моите раце, мојата молитва секогаш беше чиста. О, земјо, немој да ја криеш мојата крв и не оставај никаде да почине мојот крик. Од сега јас имам сведок на небото, мојот бранител стои горе во висините, моите пријатели ме презираат, додека моите солзи се леат пред Бога.
O da me odbrani vo mojot spor со Бога, како што смртникот го брани својот ближен. Но на мојот живот му се доброени годините ке тргнам на пат без враќање. Здивот ми исчезнува, моите денови гаснат, ми останаа уште гробиштата. Еве подсмевачите ме грабнаа, од навреди не можам да затворам око, затоа заштити ме и биди ми сигурност, кога никој друг неќе да ми удри во дланката, зашто ги лиши од разумот нивните срца и неќе им дозволиш да се издигнат, како тој што имотот им го дели на другарите, така гаснат очите на неговите деца. На сите народи им станав за подсмев оној кому секој може да му плукне во лицето. Од тага видот ми се помрачува во очите, моите делови на телото стануваат како сенка. Заради тоа праведниците ќе се зачудат, честните ќе избувнат против безбожниците, непорочните ќе истраат во својот пат, човекот со чисти раце ќе зајакне уште повеќе. Ајде сите вие, нема ли да почнете пак? Па меѓу вас не наоѓа мудар. Дните поминаа, замислите пропаднаа, желбите на моето срце се изјаловија. Во најцрната ног денот наближува, веќе е близу светлината до темнината, а мене ми е надеж да отидам во гробот и да си поселам легло во темнина. Извикав кон распадливоста, ти си мој татко, и кон црвите, вие сте ми мајка и сестра. Ама каде има уште надеж за мене, кој ќе ја види мојата среќа некогаш? Таа ќе слезе со мене во гробот, да се одмориме заедно во правот. Тогаш Валдат од Шуах проговори и рече: кога мислиш да ги зауздаш своите беседи, вразуми се сега да разговараме. Зошто не сметаш за неразумен добиток? Зар сме животни во твоите очи? О, ти што се раскинуваш себе си од гнев, сакаш ли да опустее земјата заради тебе, да се изместат карпите од своето место? Светлината на опакиот ќе угасне и не ќе му свети пламен во огништето. Ќе потемнее светлината во неговиот шатор и над него ќе згасне светилката. Неговите крепки чекори стануваат ограничени, тој се сопнува врз сопствените намери, зашто неговите нозе го водат во стапица и еве го како чекори веќе по мрежата. Тенка стапица му ја фати ногата и ете јажињата го стегнуваат цврсто, го дебне јамка скриена на земјата. Стапица го чека по патот по кој оди, стравови го напаѓаат од секаде и го прогонуваат по стапките. Гладот ја проголта сета негова сила, несреќата е секогаш до неговата слабина. Кобна болест му ја разјадува кожата, првенецот на смртта му ги нагризува деловите на телото, го излекуваат од неговиот шатор да го одведат при владетелот на ужасите. Тугинец се насели во неговиот стан, потуруваат оган врз неговиот дом, од оздола се сушат неговите корења, а од озгора му се сушат сите гранки редом. Неговиот спомен ќе се сотре на земјата, неговото име се брише од лицето на земјата. Го тераат од светлина во темнина, сакаат да го изгонат од земниот круг. Во неговиот род ќе нема ни син ни внук, ниту преживеани во неговото живеалиште. Потомците ќе се ужасуваат од неговиот ден и трепет ќе ги опфати современиците. Ете таква судбина го снаоѓа беззаконикот и домот на оној кој не го познава Бога. Јов проговори и рече: па до кога ќе измачувате мојата душа? До кога ќе ме сотирате со зборови? Веќе 10 пати ме укоривте и не ви е срам дека ме измачувате. Па ако навистина застранив, мојата заблуда останува со мене. Мислите ли дека ме победивте и дека ја докажавте мојата вина? Знајте, Бог ме притисна мене и тој ме стегна со својата мрежа. Викам, насилство нема одговор. Молам покорно, ама нема правда за мене. Би го загради патот од сите страни, ги завитка во темнина сите мои патеки. Ја соблече он мене мојата слава, го симна венецот од мојата глава. Ме подсечува од секаде и исчезнувам. Ми ја откорна надежта како дрво. Неговиот гнев се распали против мене и ме смета за свој непријател. Неговите чети пристигаат во боен ред, насипуваат патишта против мене. Го опколуваат мојот шатор од секаде, браќата се оддалечија од мене, моите познати се отугија, ги снема моите ближни и познати, ме заборавија гостите на мојот дом. На своите слугинки им сум како странец, непознат сум во нивните очи. Го повикувам слугата, а тој не одговара. Треба да го заколнувам за милост.
Моите воздишки станаа одвратни на мојата жена, гнасен сум им на децата на сопствената утроба. И на малите деца им служам за презир. Ако станам, ми се криват. Им станав омразен на неблиските пријатели. Против мене се оние кои ги љубев. Коските ми се прилепени за кожата и телото, и ми остана само кожа околу забите. Смилувајте ми се, пријатели мои, зашто Божјата рака ме удри? Зошто ме гоните како самиот Бог? Зар не се наситивте со моето тело? Ох, кога би биле запишани моите зборови и кога би биле нацртани во книга, да можат да бидат изглабени со железно тлето и олово во карпа за вечен спомен. Јас знам добро, мојот избавител живее и тој во последно време ќе застане над земјата. А кога мојата кожа се раскине, тогаш знам во своето тело ќе го видам Бога. Јас ќе го гледам Него како свој, моите очи ќе го гледат, а не некој друг. Моето срце во градите копнее по Него. Кога ќе речете, како ќе го гониме, која причина ќе најдеме кога коренот се наоѓа во Него? Бојте се тогаш од меч, мечот е кацна за грев, тогаш ќе сознаете дека има суд. Тогаш Софар на Аматецот проговори и рече: мислите ме тераат да те одговорам и затоа во мене врие тоа возбудување, додека ги слушам укорите што ме срамат, но мојот дух на разумот веќе ќе најде умен одговор. Зар тебе не ти е познато од старо време, од кога е поставен човекот на земјата, дека е кратковременна радоста на нечесниот, дека среќата на безбожникот поминува како миг, макар со растот да порасте и до небото, а неговата глава да допре до облаците. Тој исчезнува за секогаш како призрак, кои го видоа велат, каде е сега тој? Тој се расплинува како сон без трага, исчезнува како ноќен привид. Ниедно око нема веќе да го гледа, ниту неговото место ќе го види. Бедните ќе ги гонат неговите деца, со своите раце ќе си го вратат имотот. Неговите коски беа бујни со младост, ете тие лежат во правот. Злото и беше сладко на неговата уста, па го криеше под својот јазик. Се насладуваше внимавајќи да не го голтне и го задржуваше под своето непце. Но таа храна му гние во утробата, змиски отров станува во цревата, проголтаното богатство треба да го изблува, Бог ќе го истера од неговата утроба. Цицаше отров од змиска глава, сега умира од јазикот на отровницата. Тој веќе нема да гледа потоци со масло, ниту ќе види како мед и млеко течат по реката. Ќе ја врати печалбата без да вкуси од неа, нема да ужива во плодот на трговијата, зашто сиромаштијата ја тапчеше и ја угнетуваше, одземаше куќи што не ги изградил. Зашто немаше крај на неговото лагомство, неговите богатства нема да го избават, зашто неговата ненаситност не поштедуваше ништо, ни неговата среќа не ќе трае долго. Среде изобилството ќе се најде во тешка состојба, бедата ќе се нафрли врз него со сета сила и додека го полни со храна својот желудник, Бог ќе ја пушти на него јароста на својот гнев, ќе истури дожд врз него додека се уште јаде. А кој му избега на железното оружје, бронзен лак ќе го прониже со стрела, ќе ја извлечеше стрелата, но таа му ги проби плеките, а блескавиот врв стрчи од неговата жолчка, каде и да тргне го дебнат трепети. Сите темнини го чекаат молкум него, го уништува оган, незапален од некого, и голта се под неговиот шатор. Ете, небото го открива неговото беззаконие и сета земја се крева против него. Богатството на домот ќе му исчезне, ќе го расфрлат во денот на Божјиот гнев. Бог им приготвува таква судбина на злосторниците и тој му досудува такво наследство. Јов проговори и рече: слушајте добро што ќе ви речам, доделете ми барем таква утеха, истрпете јас да речам еден збор, кога ќе завршам тогаш посмевајте се слободно. Зар мојот збор е кон човек, како тогаш да не бидам малодушен? Погледнете на мене, ужас ќе ве опфати, со раката ќе ја засолнете својата уста, штом наумам за тоа се исплашувам и самиот, и трпки го обземаат сето мое тело. Зошто нечесните остануваат во живот и колку се постари, толку посилни стануваат. Нивните деца напредуваат со нив, а нивните внуци се множат пред нивните очи. Никаков страв не ги мори нивните куќи и Божјата прачка ги остава на мир. Нивните бикови оплодуваат, не напразно, нивните крави се отелуваат и не пометнуваат.
Нивните деца скокаат слободно како јагниња, нивните синови играат весело. Тие пеат покрај музиката на харфа и тапани и се веселат покрај звуците на свирката. Ги завршуваат своите денови во среќа, тие слегуваат спокојно во подземјето, а му зборуваа на Бога: остави не сакаме да знаеме за твоите патишта. Па кој е Седржителот да му служиме и каква ни е ползата да го призовуваме? Зар не ја има својата среќа во раката, иако тие не држеа до него? Зар некогаш се угаснал светилникот на опакиот? Зар не среќа се нафрлила врз него? Зар тој му ја скрои судбината во својот гнев? Зар стана како слама на ветер, како плева што виорот ја разнесува насекаде? Дали Бог ќе го казни во неговите деца? Не го казни него, самиот да го почувствува тоа. Со сопствените очи нека види својата гибел, нека се напие од гневот на сесилниот. Зашто по смртта што му е нему грижа за неговиот дом, кога ќе се пресече низата на неговите месеци? Ама кој ќе го научи Бога на мудрост? Него, кој ги суди на високите суштества, еден умира во полна благосостојба, без никакви грижи, во потпол мир, со слабини здебелени од мрсно и со коски преполни со мозок, а други умираат со горчина во душата, не вкусувајќи никогаш никакво добро. Обајцата лежат заедно во прав и црвите ги покриваат. О, знам добро какви се вашите намери, какви зла замислувате вие против мене. Зошто прашувате каде е куќата на кнезот, шаторот во кој живееа беззакониците? Не ги прашавте ли патниците на патот, зар нивното сведоштво не го примате? Дека нечесниот е поштеден во денот на гибелта, а во денот на Божиот гнев ќе биде одведен на страна. Но кој ќе му префрли на неговите постапки и кој ќе му врати за она што сторил? А кога на крај ќе го однесат на гробишта, поставуваат стража на неговата гробница. Лесни му се грудките на земјата во долината, додека целото население оди по него, а на оние кои одат пред него им нема број. О, како се празни вашите утехи, каква измама се вашите одговори. Тогаш теманецот Елифаз проговори и рече: зар човек може да му биде полезен на Бога? Па кој е мудар може да биде полезен на себе си? Зар е милост за семокниот ако си праведен и зар има полза ако си непорочен? Или те кара заради твојата побожност и затоа сака да се суди со тебе? Не е ли тоа заради твојата преголема злоба и заради беззаконијата на кои не им има број? Земаше залози од браќата за ништо, соблекуваше облеки од голи луѓе. Ти не го напои со вода жедниот, им го скратуваше лебот на гладните. На силниот човек ти му даваше земја и угледниот се наседи на неа. Ти ги пушташе вдовиците без ништо, а сирачињата ги оставаше со празни раце. Ете зашто те обиколуваат сега стапиците, зашто те измачуваат ненадејни стравови. Светлината ти стана мрак и ништо не гледаш, длабоки водите потопија тебе. Зар Бог не е во небесната висина и зар тој не им го гледа темето на звездите? Но ти велиш, што може Бог да знае? Зар може да суди низ темен облак? Облаците го засолнуваат неговиот поглед и тој оди по сводот на небесниот круг. Имаш ли намера да се држиш до стариот пат, по кој одија неправедните луѓе? Тие исчезнаа пред време, пороите им ги однесоа основите. Му зборуваа на Бога: остави нас, што може Седржителот да ни стори? А тој им го полнеше домот со блага, но советот на нечестните да биде далеко од мене. Праведниците гледаат и се радуваат, непорочните им се подсмевуваат. Ете, пропаднаа нашите противници, она што остана од нив, огнот им го проголта. Спријатели се ти и смири се со Бога, и пак ќе ти биде вратено доброто. Впрочем, прифати го законот од неговата уста, посади го неговото слово во своето срце. Ако се вратиш покаен кон семокниот, ќе бидеш утврден наново, а ако ја отстраниш неправдата од својот шатор, тогаш ќе го отфрлиш златото во прав и офирското злато меѓу поточните камчиња. Семокниот ќе стане твое чисто злато, тој ќе биде светливо сребро за тебе. Да, Седржителот ќе биде твоја радост и ќе го издигаш лицето кон Бога. Ќе му се молиш и ќе те послуша, ќе ги исполниш своите ветувања. Што и да преземеш, се ќе ти успее. И светлина ќе ги осветлува твоите патишта. Зашто тој ја понижува гордоста на гордите, додека им притекнува на помош на оние што имаа смирени очи. Тој го испавува невиниот од неволја и тебе ќе те спаси чистотата на твоите раце. Јов проговори и рече: уште и сега е горчливо моето слово,
Moите stradanja se poteški od mojite vozdишки. Koga bi znajel kako da go najdam, kako da stignam do njegoviот prestol. Pred nego bi go izložil svoето telo, od mojata usta bi izlegle dokazите, bi sakal da znam što bi mi odgovoril i da go rasperam словото što bi mi го rekol. Zar mu treba golema sila za prepirkata? Ne, dostatno bi bilo to i da me sosluša. Bi videl praveden bo protivnikot i togaž bi se oslobodil za sekogaž od sudijata. Ako trgnam kon istok, ne možem da go najdam, ako trgnam kon zapad, nego sogleduvam. Baram na sever, no nego zabeležuvam, nevidljive ako se zavrtam na jug. Pa sepak toj dobro go znaje patot po koj čekoram, neka me ispita, ke izlezam čist kako zlato. Moja ta noga se držeše do njegovite stapki, odev po njegovi otpad, ne za stranovajki. Ne odstapuvajte od zapovedite na njegovite usni, gi čuvav slovata na njegovata usta, poveki otulgu se koj dnevnata hrana, no ako posaka nešto, koj ke go otvrati, što i da posaka se dušata, toa ke go ispolni. Ke go izvrši toa što mi go predeli mene, kako i sve drugo što odlučil. Zaradi toa ja sum isplašen pred nego i kolku poveke mislim stravot me faća posilno. Bog mi go raslabi srceto, se držitelot me isplaši, iako ne propadnav ni vo temninite, ni tu vo mrakot što moje to lice go pokri. Zašto vreminjata ne se skrijeni od semokniot, a vernicite ne gi viduvaat negovite danovi. Bezbožnicite gi primestuvaat, megite ograbuvaat stado i go pasat, im go odveduvaat osleto na siračeto, go zemaat vo zalog volot na vdovicata, gi teraat bednite od patot, se krijat bednite na zemjata. Kako divi oslici vo pustinata rano odat da zagrabat plen, pustinata im gi hrani decata, tije sobiraat vo tuđa niva, go berat lozjeto na opakiot, golite nemaat obleka noke, ni pokrivka preko studot, tije kisnat od planinskite poroni doždovi, bez zasolnište se dolepuvaat do Karpata. Go otrgnuvaat sirakot od gradata, zemaat vo zalog dete od bedniot, odat goli, nemaat obleka, izgladneti nosat tuđi snopovi, koji cedat maslo među cidovite, žedni, gazat vo kacite, lugeto na umiranje ofkaat niz gradovite i dušite na ranetite vikaat za pomoć. No Bog se uglušuva na sve toa. Ima takvi koji jamrazat svetlinata, ne gi priznavaat nezinite patišta, nitu se pridržuvaat do nezinite pateki, ubijetot se krevavo mrakot, gi gole bedniot i siromašniot, a okoto na preljubnikot kopne je za primrak. Nikoj nema da me vidi, veli toj, i go prekriva svoje to liceco preves, vo temninata gi probiva kukite, on je kuki koji gi zabeležal denje, tije ne sakaat da znaat za svetlina, zorata ime kako smrtna senka, štom zazori silen strav gi faća, to je pobrz odvodite, izbegnuvajki go patot preko lozijata, negovite imoti se prokolnati vo zemjata. Kako što gorešćinata i žegata go vpivaat snegot, taka i pod zemlje to gi progoltuva grešnicite. Krilo to što go rodi go zaboravi, negovo to ime ne se spomnuva veke. Nepravdata je skršena kako steblo, to izmačuvaše žena nerotka, ne istori dobro na vdovicata, no onoj što silno gi faća na silnicite stanuva, a za niv kasne seta nadeš. Mu dade sigurnost i toj se nadeva. Sokoto gi nagleduvaše negovite pateki. Se vozdigna za malku, a togaš isčesna, se rušat i izgnivat kako site drugi, presečeni kako glavite na klasovite, ne je li taka, koji ke me izobreći volaga, koji može da gi ponište mojite zborovi. Togaš valdat očuah progovori i reče, gospodstvo to i sravot se vo negovata raka i toj sostava mir vo svojite visini. Zar može da bidat izbrojeni negovite četi i vrst kogo ne izgreva negovata svetlina? Pa kako može čovjek da bide praveden pred Boga i rodeni od žena kako može da bide čist? Ete i mesečinata ja gubi svojata svetlina pred nego, za negovite oči zvezdite ne se čisti. Što da se reče togaž za čovekot, za toj crvec, za čovečkio sin, bedno crvče. Jov progovori i reče, kolku dobro znaš da mu pomogneš da ne mokniot i da ja potpreš iznemoštenata miška, kolku dobar sovet mu davaš na neukiot, na vistina pokaža pregolema mudrost, komu mu gi upati ovije zborovi i koji duh zboruvaše od tebe, mrtvite pred Boga, treperat dolu pod zemljata, morskite vodi se trecat i nivnite čudovišta. Pred njegovoto oko pekol od zeje otkrijen i beznatana smrta nema preves na sebe. Toj go optegnuva severot vrst prazninata, toj ja drži zemljata neobesena na ništo, toj ja zatvoruva vodata vo svojite oblaci, no oblacite ne se skinuvaat pod neja. Toj go pokriva polnoto lice na mesečinata, prostirajki go svojot oblak vrst nego.
Тој постави меги на водата, каде прекратува светлината и темнините почнуваат. На небесниот свод се потресуваат столбовите и премираат од страв, кога тој се заканува. Тој го скроти морето со својата сила и го сотре со мудрост чудовиштето Рахав. Со својот дух ги украси небесата, а неговата рака ја прободе брзата змија. Се тоа е само дел од неговите дела, од кои ние за него слушаме слабо, но кој може да го свати громот на неговата сила? Јов ја продолжи својата беседа и рече: Жив е Бог кој ми ја скратува правдата и Седржителот, кој ми ја огорчи душата. Се додека мојот дух е уште во мене, додека Божјиот здив биде во моите носалки, моите усни нема да изустат зло, ниту некаква лага ќе дојде на мојот јазик. Далеку од мене да ве оправдам, својата невиност ќе ја бранам до последниот здив. Јас се држам за својата правда, нема да ја оставам. Моето срце нема да ме кори заради моите денови. Нека го најде мојот непријател копта на безбожникот, а мојот противник судбината на беззаконикот. Зашто на што може да се надева кога се моли покорно и кога ја вознесува својата душа кон Бога? Ке ги чуе ли Бог неговите крици, кога неволјата ќе се нафрли врз него? Зар ке се радува тој во Содржителот? Зар ке го повикува Бога во секое време? Но јас ке ви ја покажам Божјата рака и нема да ви ги скријам намерите на Содржителот. Ете, сами можевте да го видите се тоа, зошто тогаш се губите во празнина. Оваа судбина Господ ја одредува на беззаконикот, ова наследува силникот од Содржителот. Има ли многу синови, меч ги чека, а неговиот пород не ќе има доста леп. Смртта ќе ги покребне неговите преживеани и вдовиците не ќе ги оплачуваат. Ако натрупа и сребро како прав, ако насобере и облеки како кал, нека ги собира. Праведник ќе ги облече, невини луѓе ќе го разделат среброто. Изградил куќа од пајажина, колипче какво прави за себе си полјакот, легна богат, но за последен пат, кога ги отвори очите, ништо веќе нема. Ужас го опфаќа среде бел ден, ноќе бура го грабна и го однесе, источниот ветер го крена и го одлече, бурата го фрла далеку од неговото место, без милост мафта со него насекаде, додека овој се обидува да му избега од раката. Плескаат со раце над неговата пропаст, го извиркуваат каде и да дојде. Да, среброто има свое наоѓалиште, а златото место каде се прочистува. Железната руда се вади од земјата, а од камена рудница се топи бакар. Луѓето и поставуваат граница на темнината и копаат до неголемите длабочини, по камен закопан во мрак. Далеку во тугина длаби ровови, до оние кои не допира човечката нога, виси нишајки се далеку од луѓето. Крилото на земјата од кое ни никнува лебот, сето е раскопано како од оган. Незините карпи се сокровиште на сафир, златен прав се крие во нив. Грабливите птици не ги знаат тие патишта, соколовото око не ги забележува. Дивите зверови не стапнаа на нив, ниту пак некогаш лавот помина по нив, но човек крева рака против каменот и ги превртува планините од корен. Засечува премини низ камен, неговото око забележува се скапоцено. Тој го запира текот на водните жили, за солнати работи изнесува во видело. Но од каде ни доаѓа мудроста, во кое место престојува разумот? Не ја знае човекот цената нејзина, не ја открија во земјата на живите. Бездната зборува, ја нема во мене, а морето не се наоѓа кај мене. Не може да биде купена со чисто злато, ниту да се измери со сребро нејзината цена. Не се мери таа со офирско злато, ни со скапиот оникс, па ни со сафир. Не се споредува со злато, со кристал, ниту се дава за сад од чисто злато. Зошто да се спомнува кристалот, коралот, подобро е да стекне мудрост од колку бисери. Што е спрема неа етиопскиот топац, не се проценува ни со чисто злато. Но од каде ни доаѓа мудроста, во кое место престојува разумот, скриена е за очите на сите живи, таа им избегнува на небесните птици. Пеколната пропаст и смртта изјавуваат, ние само чувме за нејзината слава. Единствено Господ го разбира нејзиниот пат, единствено тој знае каде се наоѓа, зашто со поглед ќе опфаќа границите на земјата и забележува се под небескиот свод. Кога сакаше да му одреди тежина на ветерот и со мерилка да ја измери сета вода, кога му наметна закони на дождот и патишта на громовните облаци, тогаш ја виде и ја измери.
Ја зацврти и ја испита до дното, а потоа му рече на човекот: стравот од Господа, ете што е мудрост, отстранувај се од злото, тоа ти е разумност. Јов ја продолжи својата беседа и рече: о, да можам да ги проживеам минатите месеци, оние денови кога Бог бдееше над мене, кога неговиот светилник светеше над мојата глава, а неговата светлина ме водеше низ темнината, како во годините на мојата зрелост, кога Божјата добрина беше над мојот дом, кога Седржителот уште беше со мене и моите деца ме обкружуваа, кога моите нозе ги миев во млеко, а мојот камен излеваше потоци масло, кога излегував над градската врата и ја поставував својата столица на раскрсницата, откако ќе ме видеа, младите се криеја, старците, откако ќе станеа, стоеја. Првенците го прекратуваа разговорот и ја ставаа раката на својата уста. Гласот на началниците стивнуваше сосем, јазикот им се зарепуваше за непцето. Секој што ме слушаше, ме наречуваше блажен, ме фалеше окото што ќе ме видеше, зашто го избавував бедниот кога викаше и сиракот оставен без помош. Благословот на изгубените беше врз мене, јас му ја враќав веселбата на срцето на вдовицата. Се облекував во правдата како се облека, без пристраноста ми беше наметка и венец. Бев очи на слепиот и бев нозе на хромиот, татко на бедните, застапник на странците. Го разгледував внимателно делото на непознатиот, му и кршев челустите на беззаконикот. Го истргував пленот од неговите заби, велев, ке издивнам во своето гнездо, како палма, проживувајќи безбројни денови. Моите корења се простираат до водата, росата почива на моите гранки. Мојата слава ќе се подмладува секогаш и лакот ќе се обновува во мојата рака. Слушаа желно што ќе им кажам и молчаа за да чујат совет од мене. Ништо не додаваа на моите зборови и моите беседи капеа како дожд врз нив. Тие копнеа по мене како по дожд, отвораа уста како залетен пороен дожд. Мојата насмевка им беше охрабрување, внимаваа на ведроста на моето лице. Јас им ги избрав патиштата, јас ги предводував како поглавар, како цар кога е среде своите чети, како оној кој ги теши јадосаните. А сега, ете, ми се подсмемнуваат луѓе по години помлади од мене, чии татковци не би ги ставил ни со овчарските кучиња на своето стадо. Па зошто ми е силата на нивните раце, кога ќе им ја снема нивната мажествена сила? Испиена од глад и скудност, гризеа корења во пустината и густа шума по запустените урнатини. Береа лобода и лисја од грмушките, како леп јадеа смреково корење. Тие се протерани од човечкото општество, викаат по нив како по кратци, живееа по страшни робови, во пештери и во пукнатини. Рикањето им се креваше од честакот, лежеа стиснати по трништата. Синови на навредените, род на безимените, ги протеруваа со бичеви од земјата. На таквите им станав шеговита песна и сега ним им служам како приказна. Се гнасат и бегаат од мене. Не се стеснуваат да ми плукаат во лице, бидејќи Бог ми го скрши лакот и ме сотре. Тие ја отфрлија устата од своите усти, изродите стануваат од мојата десна страна, тие ги тераат моите нозе во бегство, насипуваат пат на пропаст кон мене, ми ја раснурнуваат патеката за да ме сотрат. Напаѓаат и никој не им брани, тие навлегуваат низ широк пролом и се тркалаат како бура. Сите стравотии се свртуваат кон мене, мојот углед го снема како ветер, доброто исчезна како облак, мојата душа се разлева во мене, денови на неволја се урнаа врз мене, ноќе болеста ги прободува моите коски, не стивнуваат болките што ме гризат. Маката ми ја смени и облеката и ме стегна како јака на облекло. Ме фрли во калта долу, ете станав како прав и пепел. Викам кон тебе, но ти не одговараш. Стојам пред тебе, но ти и не се грижиш. Стана жесток кон мене, со претешка рака се нафрлаш кон мене. Ме креваш со виор, со него ме носиш. Ме вртиш силно во вртеж на бурата. Да, знам дека ме предаде на смртта, на заедничкото собиралиште на сите живи. Не ја испружували раката давеникот, не викали кога ќе падне во неволја, не плачев ли за средалниците, не се ли сожали мојата душа за сиромашниот, се надевав на среќата, а дојде несреќата, ја чекав светлината, а ете темнина ме зави. Утробата врие во мене непрекратно, ми донесува нови страдања секој ден.
Одам поцрнет, но никој не ме теши. Станувам во собранието за да извикам. Станав брат на шакалите и им станав другар на ноевите. Сета кожа поцрне на мене и оган ми ги изгоре коските. Мојата харфа се претвори во тажачка, а мојата свирка има глас на тажач.